почина Штипјанецот за кој се собираа донации за лекување од ковид. 53-годишниот текстилен работник Ристе Донев рано утринава ја изгуби битката со вирусот. Пред две седмици, неговиот син на социјалните мрежи, со апел, кога државата не може, тогаш можат граѓаните, побара да им се помогне со финансиски средства за да може да го лекуваат во приватна клиника. За да го спасат им беа потребни минимум 12.000 евра. Неговото име и презиме ќе се најде на листата со пациенти за кои нема место во државните клиники. Неговиот син тогаш изјави дека и покрај дебелите врски кои ги повлекол, не успеал да најде слободен кревет. За лекување, значи јас проба секаде на државно, дури и преку министерот Филипче, единствено место имаше во Козле, меѓутоа таму директорот ми рече дека он е за полесни пациенти и ништо не успеаме да направиме на државно. Од тука покренаме иницијатива за приватна клиника. И двата ковид центри во источниот регион се полни. Во Штипречи си е пополнет и капацитетот на кожното одделение. Во Кочани пак има само две слободни места. За дополнителни кревети од наредната недела ќе се преадаптираат и нови одделенија.